Македонската полиција, во координација со СЕК и СЕЛЕК центарот во Букурешт, вчера заплени досега најголемо количество синтетичка дрога екстази и пресече меѓународен канал на недозволена трговија со синтетичка дрога екстази амфетамин. Под оперативно име Техно, по истрагата по подрачјето на Скопје и Велес, полицијата при претрес на возило Мерцедес со скопски регистарски ознаки и на стан во Велес заплени вкупно 10.355 парчиња екстази, амфетамин со лого М Моторола, 300 грама марихуана и околу 50 грама амфетамин во прашкаста материја. Вредноста на запленетата дрога на наркопазарот е околу 80.000 евра. Дрогата, информираше на денешната пресконференција министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, се движела на релација Бугарија-Македонија во насока на Тетово, организирана од меѓународна криминална група, а била наменета за македонскиот и косовскиот пазар. По обезбедена наредба од истражниот судија од Основниот суд Скопје 1, од страна на полициските службеници од Одделот за недозволена трговија со дрога, извршен е и претрес на возилото и при тоа под совозачкото седиште е пронајдена една црна полиетиленска кеса во која имало осум полиетиленски прозирни пакувања со вкупно 8308 парчиња синтетичка дрога екстази со светло-жолта боја со втиснато лого М, значи знакот на Моторола, и веднаш потоа МС е лишен од слобода и е приведен во полициската станица Гази Баба во Скопје. Транспортот на дрогата е организиран по претходен договор помеѓу бугарски државјани и македонски државјани. Во текот на денешниот ден, против инволвираниот бугарски државјанин и македонските државјани ќе биде поднесена кривична пријава поради постоење основано сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори.